Жителите од селот Сранилиште Свети Николско денеска излегоа на мирен протест. Велат во 21. век се оставени без електрична енергија, па многумина млади се принудени дури да се иселат од ова место. Проблемот неколку пати бил пријавен во ЕВН, но се уште не е пронајдено решение. Да немаме струја, срамно на денешно време. Второ, поврзано е со водата. Исто да напоменеме дека и предавателите, мобилните компании исто така немаат мрежа тука. Значи се обидуваме по цел ден некој да добиеме, значи ние не можеме воопшто ни да се јавеме, да го пријавеме проблемот на телефон. Кон овој протест, значи не сме само ние тука во Црнилиште засегнати, значи тука се Пеширово, денес имаме представници од Пеширово, од Сарамзалино, од Лозово. Дефинитивно следниот чекор, доколку не сме поддржани од вас, доколку немаме никаква помош, ќе преземеме поголеми чекори со поголем собир. Многу сме револтирани од односот на ЕВН кон нас. Проблем го имам изнесуване повеќе пати. И тие остануваат глуви. Минатата година дури се јавувавме повеќе пати, ништо не се решава. Вика донесете ни писмено известување. Со председателот на местната заедница однесеме писмено известување. Побараме да не приме там некој. Никој не прима. Известувањето писмено го оставиме на шалтер. Во писменото известување се беше поднесено со сите проблеми што се соочуваме и дадеме и рок, значи да не известат што ќе преземат во врска со ова. Ни тоа не го добивме. Има таму Свети Николе комшија кој што е раководител на ЕВН и точно надлежен за овај проблем, и во му се телефонски не одговара. Морав да го чекам пред врата кој иде на работа и да му изнесем проблем. Он вика проблемот го знаем, ама е тешко решлив зашто требало да инвестират. Значи пари сака да земат, а не да дадат. Тука сме собрани да го изразиме револтот спрема игнорантскиот однос на ЕВН спрема нас како потрошувачи, со тоа што ние и писмено се обративме до нив, но немаше никој да не прима таму. Значи, што е проблемот во нашето село? Значи, при најмало невреме, најмала роса, да кажеме, овде кај нас немува струја. Проблемот е голем и не од вчера, велат жителите, додавајќи дека решение мора да се пронајде. Исто така тие посочија дека не станува збор за политички собир, туку протест за да се одобијат основните услови за живот во 21. век. За проблемот се обидовме одговор да побараме и од ЕВН, меѓутоа денеска не ги добивме на телефон.